моментално едно од најпрепознатливите имиња на балканската музичка сцена. Тој само со неколку хитови успеа да го привлече вниманието на многу музички генерации. Моментално има настапи низ Македонија, а ние сме тука да го прашаме како си поминува во Македонија, како си поминува летниот период и да откриеме по некоја тајна. Тука со нас Два Сома. А Два Сома, кажи ми како си? Топ, брате, evo imali smo juče dva nastupa, Strumica, Bogdanci, prošlo je odlično, sad malo spa, uživancija i tako. А како си поминуваш на овие жешки летни денови? Како се разладуваш? Дали вака на спа, дали идеш некаде на море? Pa sad ono imam turneju tu pa sam na moru stalno, tako da. А дали за прв пат настапуваш на македонска публика и како ти се допаѓа македонската публика? Nije prvi put, bio sam Skopje sa Teodorom Džehverović, ali sad je bilo odlično. Možda prvi, ne, drugi nastup na bazenu, tako da, top. Многу луѓе се сомневаат, односно ги интересира што значи името Два Сома и од каде потекнува твоето уметничко име Два Сома. Pa, brate, volim lovu, volim pare, a i neka ribarska priča odavno, kad sam bio mali sa dekom i tako. Многу луѓе сакаат да го дознаат и твоето вистинско име, некои сомневаат на Филип, некои на Милутин, па дали може да ни го откриеш твоето вистинско име? Pa Milutin Milanković je na novčanici od 2 soma, pa otkud kao ta forica, što se kaže alter ego. A Filip mi je pravo ime, Filip Đorđević. А кажи ми како ти се допаѓа организацијата што те спроведе тука и во какви односи сте? 110, nema šta. Hospitality, ono, vrh. А ти цело време може да те забележиме со твоите очила за сонце, па дали тие ги носиш како моден додаток или има некоја посебна приказна за нив? Kao forica. Да. Skinut ću ih nekad kad budu falili pregledi. Дали може сега за нас ексклузивно да ги извадиш наочарите или не? U, teško, teško, teško. Да. А исто така имаш многу тетоважи на твоето тело, па дали сите се со некоја посебна приказна? Pa ima i dosta, ono, neki imaju neku priču, neki ne. To. А која ти е омилена? Koja mi je omiljena? Pa som, brate, ono, Сом. Ljubi ga, brate. А, тука е еден сом, а треба да има два. Drugi nego leto, pa da mogu da se kupam i tako to, bit će za zimu. А тој кај ќе го истетовираш? A? Кај ќе го истетовираш другиот сом? Pa bit će tu, brate, drugi boje samo. Имаш заедничка соработка со Газда Паја, како и Теодора Поповска, па дали може да ни откриеш како дојде до заедничка соработка? Sa njih dvoje? Da. Top, Gazda Paja je, brate, najjači lik, moj brat. Teodora isto sve super. Prošlo je top, hvala Bogu. А какви се они во приватниот живот? Дали се дружите или само соработувате за професионални цели? Sa Teodorom se ne družim, a sa Gazda Pajom se družim. Dobro smo. Хитот со Теодора „Мало сутра“ помина одлично, па дали можеби во блиска иднина може да очекуваме нешто повторно заедничко? Sa Popovskom? Pa za sad ne, vidjet će, imam dosta novih nekih projekata koji idu, bit će i za zimu i za sledeće leto. Menjam stalno, ono, fitove. А дали имаш некои песни во твојата фиока што никогаш не си ги објавил до сега? Kako ne, kako ne. Biće mnogo pesama, biće verovatno dve do kraja ove godine i onda se sprema možda i drugi album za sledeće leto, vidjet ću. Кажи ми со кој артист никогаш не би соработувал? S kojim artist ne bi radio? Pa ne znam. Niko. Дали има некој со кој ти е животна желба да соработуваш? Да направите некој дует? Kod nas na Balkanu? Па може и од Балкана, да. Pa možda Buba Koreli, šta znam. А каква песна би сакал со нив да снимиш? Некоја поише по нив стил или поише по твој? Pa neki ono, Измеѓу баланс. Da, da nađemo zajednički neki gas. А имаш изјавено дека наскоро ќе ја вериш твојата девојка, дали тоа можеби се оствари, дали е тоа точно? Vidjet ćemo, vidjet ćemo, sve je moguće. Кажи ми, која песна ти ја смени кариерата? Senjorita. Дали сметаш дека доколку не беа социјалните медиуми, немаше да поминат твоите песни толку добро? Дали TikTok ти ја подигна кариерата на поголемо ниво? TikTok, да, TikTok. TikTok је променио, да, све. А дали сметаш дека, ете, ако немаше TikTok профил, дека исто ќе поминеа вака песните или ќе бараше некој друг начин на маркетинг? Па, не знам, TikTok је најбољи. И тај континуитет на њему, то је то, неке нове форице и проћи ће. А скоро во секоја песна ти го спомнуваш зборот, па дали можеби си зависен од Па, мислим, ко није у мојим годинама. Ал да, добра је форица, добро је прошла, па да је исцедим док има да се цеди. А која е твојата чикитита? Па и оно, моја чикитита је моја чикитита. Не знам. Само твоја? Само моја. А дали Туки уште се у? Па, брате, оно, води се љубав. А дали Цици сѐ уште ти е љута? Па полако се одљутљује, видет ћемо. А зошто се наљутила? Па не, то нико не зна. То само Цици зна. Само Цици. А дали може за крај да ни запееш некоја песна од твоите? Па, шта знам, шта би тео, брате. Ајде, Цици е најнова. О, Цици, што си љута? Зашто ми се љутиш? Цици, што си љута? Одљути се. А може ли за крај да ни, ете, да им испратиш некоја порака на нашите гледачи на Хајп Македонија? Што имаш да им препорачаш? Хвала што сте дошли, браћо. Видимо се 30. на Охриду. Дођите у што већем броју и то је то, и поздрав за Хајп ТВ.